Во овој спорт имаат улога волтажерот, тренерот или тренерка, лонжерот и коњот. Волтажер е тој што вежба, а лонжер е тој што го држи на јаже коњот и го ориентира. Јас сум Ангелина Булеска, јас сум ученичка во шесто одделение. Исто така јас одам на балет во државната школа и одам на гимнастика со тренер во Партизан. И во Холандија одам на тренинг секои три месеци да вежбам волтажирање или акробатско јавање на коњи. Јас одам на балет, за да сум пограциозна на коњот кога сум на натпревар и на вежби. Исто така одам на гимнастика, за да можам да ги вежбам некои вежби што ги вежбам на коњ. И тие ги вежбам со тренер. И после, кога ќе одам во Холандија, ги усовршувам на коњ. А најголем предизвик ми е тоа што немаме тука коњ и не можам одма одпосле кога ги научам, не можам одма после тоа да ги испробам и на коњ. Овој спорт вреди да се проба, бидејќи е многу интересен и ти дава друга перспектива. Можеш да работиш со партнер ако сакаш, тоа се вика па де ду, и можеш и со група, така што може да се качат двајца или тројца на коњ, најмногу тројца, и после ќе се менуваат луѓето. И оти си секогаш во допир со животни, ако сакаш животни, интересен ќе ти е овој спорт.